Македонија за 2018 година. Во говорот 30 минути министерот за финансии Драган Тевдовски пред пратениците се обиде да ги образложи проектите за кои ќе се троши досега најголемиот државен буџет предвиден за идната година. Проектирани се зголемени средства и кај приходната и кај расходната страна. Тевдовски тврди ќе се троши на капитални инвестиции, развој на домашни, но и привлекување на странски инвестиции кои ќе треба да придонесат за нови вработувања. Според Тевдовски целта на оваа влада е да го намали буџетскиот дефицит преку фискална консолидација, заврши министерот. Предлог буџетот ја покажува нашата цврста определба за ефикасно, доматинско, транспарентно и обштествено корисно трошење на државните пари, како што може јасно да се види од предлогот, народните пари ќе се трошат на вистински мерки кои ќе придонесат за подобрување на економијата и животот на граѓаните. И народниот правобранител Иџет Мемети изрази задоволство од предложениот буџет поради тоа што за разлика од претходните години за неговата институција се предвидени повеќе пари. Тој напомена дека ќе се погрижи да реализира што повеќе проекти за разлика од претходни години. Со овој буџет и со екипирање на институцијата ќе можеме за вас почесто да доаѓаме со посебни извештаи во разни области во општеството, за да вие бидете информирани кои се состојбите и од формален аспект, и проблемите со кои се соочуваат граѓаните. Расправата се вжешти откако аргументите ги спротиставија пратениците на власти и опозицијата. Реториката добро позната, но улогите заменети. Сега СДСМ е таа што тврди дека предлага граѓански буџет и дека доматински ќе ги троши народните пари. Од ВМРО ДПМН е пак успеа да забележат расфрлање со пари од државната каса. Ги употребуваа дури и фразите расипништво, непродуктивни трошења и нетранспарентно работење. И ако го сумираме овој буџет во три збора, тоа ќе кажеме вака: стабилност, затоа што ја стабилизираме економијата; раст, ја раздвижуваме економијата со поголеми капитални инвестиции; и правичност, преку фер пристап, транспарентно, педантно, одговорно трошење на парите на граѓаните. Парите од субвенциите за таа минимална плата не стасаа до работодавачите кои што треба да ја исплатат таа минимална плата, а од друга страна имаме реакција од текстилната индустрија, од кожарската индустрија и наговестување за затварање на собствените капацитети. Инаку владата за наредната година очекува економски раст од 3,2%. Буџетскиот дефицит треба да се намали и да достигне 2,7% од бруто домашниот производ. Буџетските расходи се проектирани на износ од 211,7 милијарди денари, а приходите на ниво од 193,5 милијарди денари.